Обштинското основно училиште Гоце Делчево со работка со UNDP и Обштина Штип денес ги доделија сертификатите на возрастните роми кои се вратиле од странство и сега го завршиле своето основно образование. Основното училиште Гоце Делчево од Штип во изминатите 5 месеци го реализираше проектот за докомплетирање на основното образование на возрастни роми повратници од странство. Во реализацијата на проектот беа ангажирани наставници од основното училиште Гоце Делчев и заедно со сестрадна помош од локалната самоуправа, UNDP и програмата за развој на Обединетите нации беше реализиран овој проект кој што овозможи на 25 редовни учесници да се стекнат со соодветен сертификат кој што ќе им овозможи да се најдат во иднина на пазарот на трудот. Учесниците во проектот задоволни и се надеваат дека ќе имаат ваква можност за продолжување на образованието. Благодарение на директоро, на градоначалнико што ни даде ваква шанс. Иначе ние, јас сум 30 години, немаше школу. Фала ви многу, благодарам на сите. 4 месеца бевме редовни и од сите наставници добро се поминаме се, учевме исто како од прво што беа и ние така учевме. Да, ако има шанса, планирам да учам. Директорот Митев исто така се надева дека вакви проекти ќе има и во иднина. Се надеваме дека во иднина ќе продолжи проектот. Пак ќе кажам, ќе аплицираме на проектот и очекуваме позитивен одговор за да може да помогнеме не само на повратниците роми, туку и на сите останати повратници кои што во минатото не успеале или да го започнат основното образование или да го завршат основното образование. Со оглед на тоа дека имаме потреба како општество од работници кои што ќе треба да допринесат во развојот на општината, со тоа и на државата.